11 месеци ефективен затвор е пресудата на Штипскиот основен суд за обвинетиот Авни Абгули од Скопје за кривичното дело насилство. Денес е донесена пресуда К број 229/25 во Основниот суд Штип за обвинетиот Авди Абгулиј од Скопје за кривичното дело насилство од член 396, став 4 од Казнениот законик. Осуден е на казна затвор од 11 месеци. Стои во соопштението на секторот за односи со јавноста при Штипскиот основен суд. Осудениот Абгули на 24 август на фудбалски натпревар нападна и повреди двајца млади фудбалери на натпреварот на младинските екипи на фудбалскиот клуб Брегалница и фудбалскиот клуб Шкупи од Скопје. Револтиран поради тоа што во 89-та минута од натпреварот судијата му доделил црвен картон на играч на Шкупи, кој е и негов син, осудениот влегол на теренот и со клоци и тупаници нападнал двајца млади фудбалери на фудбалскиот клуб Брегалница. Како последица од повредите, младите фудбалери се здобиле со нагмечување и оток на носот, крварење во долниот дел од очните регии од двете страни, нагмечување на левата рака и скршена носна коска. Авди е приведен, а судијата по претходна постапка му изрече мерка притвор. Се одржаа шест судски рочишта, на кои сведоци на одбраната и адвокатите на тепаните деца ги изнесоа своите видувања за инцидентот. При изрекување на завршните зборови, обвинителството предложи укинување на мерката притвор со одземање на патните исправи на обвинетиот и определување на мерки за предпазливост. Денешната пресуда на судот е неправосилна и одбраната има право на жалба.